Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Од 8 до 9 мај во општина Штип ќе се реализира еколошката акција Генералка Викенд со масовно вклучување на ученици, студенти, институции, јавни претпријатија и општествено одговорни компании. Во првиот ден ќе се чистат дворовите на училиштата, додека во вториот ден потегот помеѓу Миријанина црква и селото Шашаварлија. Со презентација на опрема и технички средства одбележан 7 мај, денот на полицијата, на градскиот плоштад во Штип. Граѓаните имаа можност да се информираат за превентивните активности и кампањи кои се спроведуваат со цел зголемување на безбедноста во заедницата. На одбележувањето присуствуваа граѓани, претставници на институции и гости. Клиничка болница Штип утре ќе го објави огласот за вработување на 23 болничари, акушери и медицински сестри. Во текот на наредната недела ќе биде објавен и вториот оглас за две работни позиции, од кои едната е за информатичар. Мајскиот мраз го изгори расадот на тутунопроизводителите од подплочковичките села, штети над 60%. Производителите остануваат со надежта дека ќе најдат расад од други за да ја истуркаат годината. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.